kako posljedan spot na Zaludno je da se napijam. Zaludno je da se napijam, sita ćaš i dalje iskršam, to vino to se site listini potona ti. Drugi mi se nudat se koji čas, ne sakav ni dalje pogledam, ni tu jedna nema kako ti da me pogali. Zaludno je da se napijam, sita ćaš i dalje iskršam, to se sitle v istini potona ti. Drugi mi se nudat se koji čas, ne sakam ni da ih pogledam, ni tu jedna nema kako ti da me pogledam. Много не завъртен, за много кратко време станахме звезди в България, че веки сме препознати и не знаят луѓето в България, слушнали. Стави да гради, ко да е манава, утре ако тръгнам без тебе, немой не плачи. Представя Айнер Студио. Само мое да се напиям, сита чаши да ги изкръшам. Туле и Коки, Марама. Нели, работим и на случаят за втор албум. Кайниф, трет овде. Той ќе се испее на бугарски. Нашата кариера напоредно со Македонија продолжува и во Бугарија. Би сакала да постигнат голем успех надворот границите на нашата држава, да снимат спот со Анелија или Амелија, не знам како се вика, нека бугарска звезда која што многу им се допаѓа. И па жените се, мислам, време е да се женат. Да се ожените. Во куферот има место за солза, за еден сон, за наголот. Има нешто, што чека на нежност и дом. Раце ми шириш за збогу, а јас те гледам, што и да речам е многу, ни воздишка нема. На живата свирка Дуле и Коки по повод 10 годишното дружење со публиката на 27 мај, вторник, веканат на голем спектакуларен концерт во универзална сала. Многу забава, песни, солзи, спомени, големи изненадувања и нарачки на лице место. Дуле и Коки само за вас. 27 мај, универзална 20:30. Габјано Продакшн. Цел живот ние мечтаевме да се наполни таа универзална сала. Сите наши изјави, повесници, сите работи пред тоа беа како се наполни универзална, како да биде тоа. И кога веќе решиме, кога закажеме ние универзална сала, така некако редоследно беше да се има уште еден спот, најмалку или уште два. Мораше така да се работи во смисла, се издава албум, се врти албумот, се прават спотови, се пуштаат синглови, нели, по радиостаници и се, за да луѓето го научат албумот. Ако не го знаат материјалот, зошто ќе дојат на концерт, мислам. Концертот беше супер. Не? Мене ми остана тоа многу драга соработка. Ја и ден денес да се гледам со нив, се надевам дека некад пак, ако замисла да направат така поголем концерт, дали у Македонија, дали ван, мене ме имаат. Тој што дошол во универзална да те слуша, стварно дошол да те слуша и стварно бидејќи сакал да дојде, дошол да те слуша таму. Ја не знам, многу луѓе беа таму, ја колку што се сеќавам беше пуно у салата. Беше фантастична атмосфера, концертот траеше 3-4 сати. 3,5 сати луѓето стоеа на нога, а не седна. Хајде седнете ќе седнете. Заборав, стави на гради, кога е марама. Не сакам мелен во болка, мелен што убива. Можеш да пукаш во срце, не ке ме погоди. Да чујам! Заборав, стави на град и кодај марама. Не сакам мелен во болка, мелен што убива. Можеш да пукаш во срце.
се леке ме погоди. Во средината вметнавме еден блок, кај што сакаме да си ги отсвириме песните, што си ги свириме цел живот, по нашите настави. Жолботека се деси у салата, онака, и тоа беше симпатично. Јас исто во тој постој блок си имав, нели, Дулем беше специјален гост. Бошко на мене беше Зоран Джолик, направихме стоја мало шоу. Како да ви кажам, испливавме на некој начин. Значи, испливавме од како, не можам да го опишу тоа, од убаво, пубаво се случи. Буквално, универзална, имаше изјава во вестници, мислам и, дори кој ќе ја запали универзална сала. Буквално беше запали универзална сала. Не знам зашто си ми драга, меѓу нас се некој трет, рад се вишиш за звогу. Јас те гледам, што и да речам, не могу, ни возишка нема. И односот наш кон работа секојш бил професионален. Готвач? Не е проблем за добро јадење дури да напри. Ќе ми кажи кој човек ќе носи салати и стои го сака да готви, се научи да го прави кукурек. Ќе направи салати, супи, тие работи. Комплетен учек да направам тој значи. Така ја научив еден другар од чај. Кога ќе почнам да го учам кога да готви нешто, ама кога ќе малце мрзи, знаеш? Малце у килажата варираат. Уште еднаш им кажам да не јадат толку, да слабеат, да бидат уште побои, зашто после назад нема. Доеден период кој Дуле и Коки требаше да појдат за Београд. Се најдовме во контакти со животните. Ај, леле, мере ми сир. Дури на драгица на мачката ја изводи в пасош. На драгица се изводи пасош, меѓутоа Тито остана без пасош. Много ги се викам, слушай, викам мачка, на драгица, синчето ќе дојде, викам. Која драгица, која синче? Викам Тито Мачево. Пред секој настап нормално мораме да се поставиме, да се наместиме тие пропратни работи, што не се микрофони, инструменти, такви работи, така да без тие не може да се справи свирка живо. Мац Бумеранг го викаме ние, бидејќи му беше една од претходните групи, му беше Бумеранг. Мац го знам од академија. Скоро 7 години, 6-7 години сме заедно, да. Така, колку сме вика со него? 4-5 години.
Па добро, сега еден совет, вака е да ме послушаат и да дојдат на мојот 100-ти роденден, да ми отсвират кој што треба и да ми го подпишат нивниот 50-ти компакт. Имаат моја полна подршка и јас и понатаму ќе навијам за. Поздрав до сите. Поздрав до Дула и Коки, најаш. We'll be right back.